Секторот за внатрешни работи во Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против МВ, 54 годишен, од село Добрејци, поради постоење основано сомнение дека пријавениот сторил кривично дело убиство, извршено од користолюбие на подмолен начин врз АМ, 62 годишен, од Струмица. На 13 октомври 2018 година, во Секторот за внатрешни работи во Струмица, од страна на роднина на АМ, пријавено е дека на лицето му се губи трага. Од страна на Секторот за внатрешни работи во Струмица, во координација со јавен обвинител, преземени се низа оперативно-тактички мерки и активности. Утврдено е дека на 9 октомври 2018 година покојниот АМ остварил телефонски контакт со пријавениот, по што се сретнале и заедно отишле во адвокатска канцеларија во Струмица, каде бил изготвен писмен меѓусебен договор за купопродажба на недвижен имот помеѓу АМ како продавач и пријавениот како купувач за цена од 18.200 евра. Договорената сума на пари за купопродажба на имотот не била исплатена во адвокатската канцеларија, а од страна на адвокатот, пријавениот бил предупреден дека треба парите да ги исплати на трансакциска сметка. На 9 октомври 2018 година пријавениот го извршил убиството врз АМ во неговиот деловен објект во село Добрејци, каде го има повикано со изговор да му ги исплати парите за купената деловна просторија, така што го застрелал со огнено оружје со калибар 5,6 милиметри, а потоа го ставил телото во метален камионски резервоар за гориво и го потопил во водите на брана Турија на место викано Рајанци. На 5 август 2019 година, околу 15 часот, на брана Турија, кај место викано Рајанци, пронајден е метален камионски резервоар за гориво со машки труп во него. Од извршената обдукција во Судска медицина во Скопје утврдено е дека пронајдениот машки труп е АМ. При обдукцијата бил изваден проектил со кој бил застрелан, при што е утврдено дека се работи за проектил со калибар 5,6 милиметри, исто како во случајот со претходното убиство на РИ од Струмица, чие тело беше пронајдено исто така во водите на брана Турија, во непосредна близина на местото каде е пронајден АМ. За што Секторот за внатрешни работи во Струмица веќе поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство во Струмица поради основано сомневање дека пријавениот сторил кривично дело убиство. По наредба на судија на претходна постапка при Основен суд Струмица, пријавениот се наоѓа во притвор поради основано сомневање дека е сторител на кривично дело убиство предвидено во член 123 од Кривичниот законик на Република Северна Македонија.